Добар ден, почитувани гледачи. Добре дојдовте во уште едно издание на емисијата Прашалник на ТВМ телевизија. Во оваа емисија наш гостин е доктор Љупчо Ристовски, председател на Интегра, Македонска конзервативна партија. Добар ден, господин Ристовски, добре ни дојдовте во студиото на ТВМ. Добро ве најдов и поздрав до вас и до вашите гледачи. Нашиот разговор да го започнеме со првото прашање. Како ја оценувате актуелната политичка состојба во земјава и на меѓународен план? Ете, токму денес и вчера во Охрид се одржува форум Диалогот Преспа. Политичкава ситуација во Македонија е многу негативна во дадениот момент. Јас се обидувам веднаш да не почнам со лоша терминологија, но за волја на вистината 30 години македонското општество е во стагнација, во сериозна стагнација и особено последниот период, па можам да речем последниве 10 на 15 години е во сериозно назадување. Што тоа значи? Значи дека не само што немаме квалитет на живот, не само што немаме подобрување на стандардот на населението, напротив, квалитетот на животот е драстично низок, дури се смалува, јаремот врз нацијата расте, значи давачките врз плеките, притисокот од извршителите, сето тоа го намалува нивото на квалитетот на животот, луѓето се посиромашни, значи стандардот е се понизок и од тука известноста на перспективите пред нас се нормално многу ниски. Значи не постои дури ни тронка надеж дека нешто може да се промени. Тоа е во делот на она што најмногу ги боли нашите луѓе, нели населението, каде и да е на било која точка во Македонија. Но особено целиот овој процес на економско назадување е проследен и со сериозно ништење на националното достоинство, на националната гордост, особено на македонскиот народ. Знаете, соочени сме долги години со сериозен притисок, уште од Охридскиот рамковен договор наваму, и особено после Преспанската спогодба со Грција, да македонскиот национален стратегиски интерес како да испарува од македонскиот политички простор, исчезнува од македонскиот политички поредок, што е една сериозна закана по перспективите воопшто на татковината Македонија. Знаете, ако македонскиот народ како клучен носител на политичкиот суверенитет на територијата Република Македонија, нормално суверенитет кој што ние умееме да го споделуваме со албанската етничка заедница и со останатите малцински етнички групи, тој политички суверенитет, ако го носи народ кој што му е газено националното достоинство, му е газена во континуитет националната гордост и исчезнува македонското од татковината Македонија, тогаш тоа представува една сериозна опасност и по системот на врзани садови и политичката теорија и политичката емпирија кажува дека не ни се пишува добро. Знаете, македонскиот народ низ историјата е познат како многу трпелив народ, како многу достоинствен народ, но и како многу горделив народ. Тоа значи дека во даден момент може да прсне притисокот и да излезе надвор од колосек и да отиде во несакан правец. Јас најавував во многу наврати дека постојаното супресирање на македонскиот национален стратегиски интерес во татковината Македонија, неможноста истиот да се експресира во полн творечки потенцијал, притисокот пред се од екстремизмите на официјална Атина, официјална Софија, но и внатрешните домашни екстремизми, подржано од одредени глобалистички тенденции во светот, е многу лоша ситуација која што може да доведе до раѓање на радикален македонски национализам. Можеби тоа на многумина ќе им изгледа чудно во дадена ситуација, но ако ги анализирате во историски контекст односите и состојбите во периодите наназад, не е далеко од вистината да може слободно да заклучуваме дека Македонија се движи во таа насока. А има ли надеж Европската Унија да ги тргне пречките за евроинтеграција на нашата држава? Гледате ли тука некаква надеж? Знаете, пречките се пред се домашни. Јас тврдам дека ниту една надворешна сила... Зборуваме и за Бугарија? Значи, основните пречки
се внатре во македонското национално ткиво. Таму се раздорите. Ние постојано ги сееме раздорите помеѓу браќа внатре во македонското национално ткиво и тоа не прави слаби во очите на екстремизмите надвор. Значи, ниту официјална Атина, ниту официјална Софија, ниту пак внатрешните екстремизми ќе беа толку експонирани ако ние бевме сплотени во националниот стратегиски интерес, ако ние го имавме дефинирано прагот на морална грешка кој што не сме да се помине врзано со тој македонски национален стратегиски интерес и тоа уште на почетокот на осамостојувањето на Македонија го дефинираме во собрание и го заштитивме во уставот, тогаш ние ќе бевме соочени со една ситуација во која немаше да се дрзне Атина или официјална Софија да одат чекор над тој праг на морална грешка. Сега малку ќе ми простат гледачите професорски во разрешувањето на конфликти, во теоријата за разрешување на конфликти, секогаш при било какви разговори на меѓународен план или било какви преговори, должни сме ние да го поставиме високо прагот на толеранција. Значи, мора високо да ги дефинираме македонските национални стратегиски интереси. И ние имаме сосема легално и легитимно право да го направиме тоа. Македонскиот народ беше на страната на антифашистичката коалиција за време на Втората светска војна. Ние сме победници со алијансата против фашизмот на овие простори. Значи, македонскиот народ со Јалта, уште февруари 1945 година, сме запечатени како државотворен народ во Република Македонија во рамките на тогашна Федеративна Југославија, дефинирано со уставот од 46-та, уставот на ФНРЈ. Значи, ние имаме сосема легитимно право да бидеме државотворен народ и нашиот државотворен капацитет во Република Македонија да биде во полнота експресиран. Значи, ние немаме право да дозволиме некој да гребе по државотворноста на македонскиот народ во татковината Македонија, затоа што Македонија е круна на вековната борба на македонскиот народ за национална слобода, за самобитност и за своја држава. Тоа е дефинирано дури и во член 36 од Уставот. Дефинирано е се уште и во преамбулата, иако некои се обидуваат да го таргетираат член 36 од Уставот и да ја таргетираат преамбулата екстремизмите на официјална Софија и екстремизмите на албанската етничка заедница дома одат во насока кон таргетирање на член 36 од Уставот и на преамбулата од Уставот. Дури и самите најави на премиерот од Софија дека бугарскиот народ треба да го внесеме во Устав, прејудицира дека, внимавајте со која терминологија барата, сега повторно морам професорски, од областа на политички науки, не станува збор за народи, станува збор за малцински етнички групи или за етнички заедници. Значи, политичкиот суверенитет во Уставот припаѓа на граѓаните, но во преамбулата носител на политичкиот суверенитет е македонскиот народ и не може да биде поинаку. Ние се доведоме во ситуација да од правно-политичкиот поредок во Македонија исчезне употребата на македонски народ, исчезне употребата на придавката македонски. Вие таа придавка отсликува етнички контекст и таа придавка во суштина го гарантира моето право на самоопределување како македонец, како македонски народ, како припадник на македонскиот народ, како припадник на нација која што е носител на политичкиот суверенитет на територија која се нарекува Македонија. Так. И сега тука ако таргетирате, тука ако притискате, тука ако газите, тука ако гмечите, тука ако ја изнасилувате работата, тогаш никаква перспектива нема не само за Македонија, туку и за регионот. Ке се породи радикален македонски национализам. Ништо добро нема да му се пишува на регионов уште долги години. Нашава борба како Интегра и моја како Љупчо Ристовски е да спречиме работите да се преобратат во негативна насока, да добијат негативен расплет. Мојата порака и до меѓународниот фактор во Македонија и надвор и на секаде каде што сме биле, ако сакате, и во Конгресот во Америка, и во парламентот во Лондон, во британскиот парламент, и во федералниот парламент во Австралија, и во Брисел со нашите европски пријатели, секаде сум говорил, внимавајте, не го супресирајте повеќе македонскиот национален стратегиски интерес во Македонија. Дозволете да се експресира во сета негова полнота, да биде додадена вредност за европската и светската цивилизација, како што сме биле во икс наврати во историјата. Затоа што тоа супресирање ќе породи многу лошо. Треба да дозволиме да се ослободи творешката енергија на македонскиот народ, да го породиме
или одново да го родиме македонскиот ген и да бидеме на вистина додадена вредност не само за европската, но и за светската цивилизација. Утрово доаѓавте на кај Охрид, главниот туристички центар во земјава, а гледате во каква состојба е автопатот. Ме интересира еден ваш коментар. Основната логика кажува дека прво времетраењето од, ми се чини 2014 или 14, 7 години. 7 години, 8 година веќе се гради автопатот, па немаме ситуација на терен и на повидо дека наскоро би можел да биде завршен. Прво, пробиени се сите можни рокови. Не може да биде дозволено оправдување дека некој е промашил трасата, дека е сгрешено во проектна документација, дека не било земено во предвид земјиштето, дека било со подземни води, дека било клизаво, дека имало археолошки наоѓалишта, дека се заборавени клучки за излез, дека бил заборавен некој надвозник, некој мост и така натаму. Тоа е неумешен изговор на неуки луѓе. Второ, цената на автопатот, знаете, во просек две ленти автопат, високо софистициран, квалитетен автопат, чинат некаде околу 3 милиони долари. Кај нас цената на чинењето од стартот беше некаде околу 6 милиона евра, ми се чини по километар. За да во овој момент ми се чини 39 километри е трасата од Кичево до Охрид, ние имаме објективно потврдена цена од некаде 450 милиони евра за целата траса, но се најавува анекс кој што шпекулации се или не, треба авторитетите и владата да кажат дали се точни или не, се најавуваат нови 200 милиони. Јас немам информација дека се веќе одобрени и така натаму, но се оди во насока дека нови 200 милиони се потребни за да се доврши целата траса, што значи дека ова ќе биде убедливо најскапиот автопат на планетата Земја од 650 милиони евра за 40 километри траса, независно дали имате тунели или имате надвозници, мостови или така натаму, клучки. Сеедно, светскиот стандард на цената на чинење на квалитетен автопат е познат на науката и ние треба да се држиме до тоа. Тоа ви укажува дека имаме високо ниво на коруптивност со анексите и во претходната влада на ДПНЕ, но и со сегашната влада на Социјалдемократскиот сојуз. Таму имате мешетарење, таму се високи провизии, таму имате класичен криминал од двете постоечки гарнитури и затоа ние имаме неизграден автопат, затоа имате намален број на патници во Охрид и, знаете, 30 години е независна и самостојна Македонија. Срамота е Охрид како клучен туристички центар во регионот, како Балканскиот Ерусалим да не е поврзан со еден модерен автопат до кој што ќе можеме не само од Скопје по коридор 8 да стигнеме, него ќе може и Струмица да биде директно поврзана на трешноста на Македонија, Грција, Албанија и така натаму. Значи, јас не знам да бидете на власт 4 години и одново како премиер да ја барате поддршката на народот, а не сте успеале да направите ништо за тие 4 години, барем Охрид да го направите центар во регионот, знаете, да донесете нови инвестиции, нови приватни инвестициски фондови, да донесете хотели од 6 звезди, state of the art спа центри, да во текот на годината развиете туризам во Охрид, не само во текот на летниот период. Како ја оценувате состојбата на полето на инвестициите? Постојано се најавуваат странски инвестиции, но колку во реалноста ги имаме изминативе години? Па готово и да ги снемуваме. Ние сме на најниското ниво на инвестиции во регионот. Србија граби напред, Албанија граби напред, па дури и Косово. За Босна веќе не разговараме, Хрватска и Словенија отидоа напред. Чи ние мора да гледаме од една поинаква перспектива. Оваа влада на Социјалдемократскиот сојуз велеше дека членството во НАТО ќе го откочи лостот на влез на странски директни инвестиции во Македонија. И сега имаме локални избори. Ке следат и набрзо потоа парламентарни избори. Со кое лице, со кој образ тие ќе не погледнат нас во очи и ќе речат да, ние ќе донесеме странски директни инвестиции. Значи имаме лагана цена, лагата стана погласна од вистината. Методологијата, пристапот, че генералните цели и задачи на оваа влада, владените стратегии и политики, мерките и инструментите на политиките со кои што работи владата на Социјалдемократски сојуз, кои што извираат од една застарена дегутантна идеологија, таа е марксистичко, сталинистичка, ленинистичка, комунистичка, социјалистичка,
назадна никаква идеологија, чии што очи се перени само во джебовите на граѓаните, да здрпаат од нив преку даноците и преку разните такси, давачки и така натаму према државата, да зграбат од стандардот на луѓето, да го осиромашат уште повеќе. Тоа не е водење на економија. Едноставно, тие водат економија само преку покачени даноци и преку зголемени задолжувања. Во моментот процентот на задолжување се движи над 70% во Македонија од бруто домашниот производ, што за една ваква слаба и лошо структурирана економија е ужасно во дадена ситуација. Значи, нивото на задолжување е јамка околу вратот на, не само на нашите деца, веќе и на третата генерација на нашите внуци. Прашање е кога некој ќе ни го поттурне столчето. Значи, едноставно, имате назадување на сите основи во економската сфера, преку високо задолжување, високи одоначувања, сега имате еколошка такса, ќе воведуваат, па најавуваат еколошки данок, па најавуваат зголемување на ДДВ-то, а стандардот на населението не само што не е истиот од претходно, него инфлаторниот притисок веќе го намалува стандардот, со тоа се намалува и квалитетот на животот на населението во Македонија. Значи, притисокот е многу сериозен. Едноставно, ниту Социјалдемократскиот сојуз, ниту ДПН во претходниот период не успеа да отворат перспектива за раст на квалитетот на животот на македонскиот народ. Јас велам и на секоја душа човечка на овие простори, на ова парче света македонска земја. Има начин како тоа да се направи. Ние како Интегра имаме сијесет на иновативни методи, начини и како. Имаме нормално повисок прак на дефинирање на генералните цели и задачи во економијата. Квалитетот на животот го движиме по индексацијата на просперитет според програмата за развој на Обединетите нации, нели Human Development Index или индексот на просперитет, индексот на човековиот развој, каде што 30 лостови. Првиот и основен лост раст на квалитет на животот преку зголемување на материјалното богатство. Ние не успеавме да го помрднеме бруто домашниот производ со децении наназад. Значи, растот на бруто домашниот производ, сега скоро имаше една анализа од турски професор по економија, кој што вели дека растот на бруто домашниот производ во Македонија е најнизок во регионот. Че ние немаме раст, не создава ово општество нова додадена вредност. На оваа благодат од Бога, на овие нели почва, вода, воздух, на овие услови кои што ни се дадени, 650 надморска висина е над 2/3 од територијата на Македонија, вие може да направите рајска дестинација од Македонија. Но треба да знаете како, треба да умеете како и второ треба да постои политичка волја, но и треба вредност, доблест и интегритет и во економијата. Ние во владата треба да внесеме домаќини луѓе кои што го живеат својот живот на основа на вредноста, доблеста и интегритетот, за кој што етиката и моралот, тоа е конзервативната идеологија на Интегра. Едноставно се гаранција и цврста основа на која што вие оставате импресија од старт дека нема да има корупција, дека секој евро од буџетот ќе биде правилно и домаќински искористено и употребено. Само за илустрација ќе ви кажам, еве земете владата на ДПНЕ. Во тие години додека владеја, во тие 11 години, 2017 година од ИПАРД грантовите од Брисел се кумулира на нашите сметки 720 милиони евра. Внимавајте, од година во година се прелевале огромни милионски, стотици милиони евра износи, наместо тие износи владата на нели режимското ДПНЕ тогаш да ги насочи во малите и средни бизниси, да ги одблокира тие процеси, да ги одблокира лостовите, да едноставно ги даде тие пари, без да ги рекетира, без да им бара со непријателско преземање дел од колачот. Значи, да ги ослободи луѓето во нивниот творечки бизнис потенцијал, да ги искористат овие 720 милиони евра, па да прават спа центри овде во Охрид, па да прават 6 звезди хотели во Охрид, да едноставно растат бизнисите низ цела Македонија, тие скапернички бара рекетот секого го уценува, го притиска, го омаловажува, го уценува со припадност партиска, ваква, таква, и дозволија 720 милиони евра 2017 година Брисел да ги повлече и да ги прати во Албанија и во Косово. Тоа е трагедија. Значи, внимавајте за каква скаперничка политика станува збор, да вие цврсто ги држите само за себе тие пари и на крај да ги изгуби Македонија. Па ДПНЕ да ги дадеше тие 720 милиони евра во профитабилни мали и средни бизниси, во дадениот момент тие ќе генерира 50 нови илјади вработувања, можеби и до 100.000 ќе се стигнеше, ќе генерира 2 до 3 милијарди додадена вредност во буџетот, во
2 милиарди во бруто домашниот производ. 2 до 3 милиарди сега ќе се вртеа повеќе во бруто домашниот производ. Од тука гарантирам, целата моја анализа, длабока политичка и економска анализа кажува дека ниту Социјалдемократскиот сојуз, ниту ДПН не умеа да создадат додадена вредност. Не може бруто домашниот производ да го кренат. Срамота е нова благодат од Бога, 10 милиарди бруто домашен производ да произведува Македонија. За 30 години не сме мрднале од место. Земете го Израел. За 70 години дојде до 300 милиарди бруто домашен производ од пустина. Од пустина на оваа благодат ние не можеме 10 милиарди, нивниот буџет е 70 милиарди годишно зборувам. Срамота е за Македонија. Од тука македонскиот народ мора да свати, тоа е нашата порака, тоа е нашата борба, тоа е нашата приказна како интегра, дека во црно-белата слика на овие две злобни и погубни политички партии, Социјалдемократскиот сојуз и ДПН, македонскиот народ мора да свати дека мора да ги изместиме од политичката сцена и да отвориме простор за нова политичка карта во Македонија, за нова политичка визија, за нови идеологии кои што покажуваат на јавна сцена знаење, умење, вештини, но и горато желба во срцето да имаме висок квалитет на живот, да отвориме нови економски перспективи, има начин како Македонија да ја престроиме и да ја направиме богата и просперитетна држава. Така. Има начин како. Сега одиме малку со куса пауза за реклами и се враќаме повторно во студиото. Се враќаме во студиото, ја следите емисијата Прашалник со доктор Љупчо Ристовски. Ристовски ќе продолжиме нашиот разговор со во пресред на локалните избори. Интегра ќе настапи самостојно. Дали ќе имате кандидат за градоначалник во Охрид, дали ќе имате советничка листа, какви се вашите планови? Изборите во една држава се највисокиот стадиум на демократијата. Значи, демократскиот капацитет на една нација и држава се познава по начинот на кој што вие ги подготвувате и ги изведувате изборите и изборниот процес. За жал во Македонија ние имаме пореметен изборен процес. Имаме пореметена политичка карта, како резултат на пореметен изборен процес. Ќе ми дозволите малку вовед. Мислите на изборниот модел, така да, за тоа на изборниот, разговар, добро? На изборното законодавство, на изборната регулатива и на целиот спектрум на изборниот процес во Македонија. Мојата анализа кажува дека тука мора да направиме клучен исчекор. Мора да имаме радикален рез во изборното законодавство. Мора да се зголеми нивото на доверието на јавноста во изборниот процес, затоа што во дадениот момент сериозно ниската излезност на избори покажува дека луѓето нема доверба дека дадениот глас оди на вистинското место. Високо е нивото на сомневање дека им се краде, високо е нивото на известност дека се уште е активен и постои бугарскиот воз, кога тие што кинат ливчиња издаваат по 2 на одредени луѓе, по одредена шема, па едното се изнесува надвор бланко и се зема 50 или 100 евра, зависи од притисокот во изборното место, и на тој начин се генерираат некаде меѓу 50 и 100.000 лажни гласови за политичката гарнитура што е на власт. Тој модел започна да го практикува ДПН на времето, продолжи да го практикува Социјалдемократскиот сојуз и тие си го играат тангото со ѓаволот, едноставно 50 и 100.000 гласови се лажни, украдени и така натаму, и ако земете дека секогаш има меѓу 30-40.000 последниви изборни циклуси неважешки ливчиња, тоа кажува дека еден сериозен квантум од 150.000 гласови се во воздух лебдат. Едноставно тоа го натера народот да не излегува на избори. Има начини, ние во повеќе наврати кажуваме дека мора да направиме радикален рез во тој дел. Гласачкото ливче мора да има антитефтна лепница вградена со сите заштитни механизми и мора да има сензори на вратата на секој избирачко место. Тоа не е скапа операција. Знаете како во продавница сите тие нели стоката има антитефтна лепница и ако некој ја изнесе неплатена, се вклучува аларм и во тој момент мора да прекине изборниот процес на тоа избирачко место. Значи, тоа е еден елегантен елемент каде што веднаш бугарскиот воз го испраќаме во историја и враќаме во игра 150.000 гласови од населението. Второ, имате огромно крадење во делот на лажните идентитети.
гласаат мртви, лажни лични карти, двојни лични карти и така натаму, че тоа упатува на потребата веднаш да внесете магнетен читач на секој избирачко место. Црна Гора веќе го имаат многу држави, че вие, освен што фингерпринт го потврдувате својот идентитет со идентитетот на важечката патна исправа, чиј што идентитет се потврдува со магнетниот читач, вие веќе го потврдувате идентитетот и по тој основ дополнителни 50.000 гласови ги враќате во системот. Може да има и дополнителна методологија за баркод на гласачкото ливче, сензор на гласачката кутија и нормално на крај, кога избирачкиот одбор ги гледа ливчињата, дали е важешко или не важешко, вие мора да имате скенер како во Америка. Значи не може, човечкиот фактор мора да го исклучите од изборниот процес и да го сведете на минимум. Скенерот на екран на телевизор кој ќе оди онлайн и во општинска изборна комисија и во државна изборна комисија и целата јавност ќе гледа, ќе се знае точно гласачкото ливче дали е важечко или не, самиот софтвер ќе каже и луѓето ќе си бележат со штикови, ќе знаат точно тука бројот на овие неважечки 30-40.000 ливчиња ќе биде сведен на нула и ќе ги вратиме во систем. На тој начин ја враќаме довербата во системот. Македонија мора радикално да реагира во тој дел, затоа што нивото на довербата во целокупниот изборен процес и во резултатите во изборниот процес во дадениот момент е многу ниска. Дополнително што моделот на пресметка на гласовите донто фаворизира монополизирани партии. Само да го објаснам тој процес на монополизирани партии во Македонија, знаете, не станува збор за големи партии, станува збор за партии монополи. Во економскиот систем, економската наука утврдила дека монополите го кочат економскиот раст и развој. И затоа се санкционирани со антимонополски закони, дури имате и кривично дело предвидено во кривичниот законник за одредени монополски позиции на одредени комбинати, фирми и така натаму. Во политичкиот систем и поредок вие тоа го немате. Имате монополи партии, затоа што еве класичен аргумент за тоа е 90% од буџетските пари одат кај монополите партии. Кај тие партии што нели го добили изборниот процес, 90% од медиумскиот простор во време на кампања одат кај монополите. Замислете сега, вие станувате добитник на златна медаља во трка на 100 метри на Олимписките игри, сте носител на златна медаља и наредните Олимписки игри, нели, вас системот да ви даде 50 метра предност во однос на другите тркачи. Затоа што вие сте носител на златната медаља од претходните олимпијади, од претходната олимпијада. Тоа е недозволиво. Се коси со здравата логика, се коси со здравиот разум. Тоа значи ние мора да дадеме рамноправен старт на сите политички субјекти без разлика дали се парламентарна власт, опозиција или се вон парламентарна опозиција и така натаму. Значи дали се нови партии или така натаму. Значи мора да се даде еднаква шанса на секоја политичка визија, на секоја политичка иницијатива, на секоја политичка идеја. За тоа едната изборна единица со отворени листи веројатно без долен праг ќе биде најдобриот модел, со промена на Донтовата формула, со Хареквота формулата, ќе се фаворизираат микро, мали и средни партии, ќе расте колоритот на понудата на политичката сцена во Македонија, ќе се раздвижиме од ова зачмаеност, ќе излеземе и ќе се разбуди нова творечка енергија кај нацијата. Значи тоа е многу важно. Истото важи значи за секој изборен процес. На локални избори да одговорам на вашето прашање, ние се подготвуваме како интегра, имаме формиран републички изборен штаб, 7+2, тоа се 9 членови, плюс имаме 8 носители, главни координатори на планските региони. Работиме интензивно на терен, ги протресуваме нашите листи од лидерските тимови, од нашето членство и така натаму. Се обидуваме да пронајдеме квалитетни кандидати кои што ќе може да се носат со предизвикот, ќе одиме на локалните избори, не само со советнички листи, нормално не во сите општини, ќе процениме каде сме најсилни и ќе одиме и со наши кандидати за градоначалници, нормално во оние општини каде што имаме квалитетни луѓе кои што се морални столбови во своите средини, кои што се препознатливи и кои што се доволна гаранција да можат да се мрежат во матрицата на нашава нели конзервативна либертаријанска идеологија како интегра. Нормално либертаријанскиот модел го дава нивото на слобода во делувањето утре, нема да му бидеме ние партиски тутори, затоа оставаме простор во нашиот модел покрај партиски кадри да бидат и независни кадри, независни листи, оставаме простор таму каде што
мислиме дека имаме подобар квалитет или една поголема перспектива може да се отвори за таа општина, за тоа место, за тој регион. Значи, ќе биде иновативно, локалната развојна платформа се работи, се подготвува, работат нашите тимови на неа. Нормално нашиот институт во Америка, Интегра Македонијан институт, работи исто така на развивање на стратегијата за овие локални избори, на рамката за локалната развојна платформа. Таму имаме неколку професори од Америка вклучено во тој дел. Нормално нашите екипи таму работат и ќе се обидеме да одново изненадиме на политичката сцена на овие локални избори со иновативни Да, како ќе барате довербата, сакам да прашам, бидејќи на минатите избори навистина имавте, да речем, некои поголеми амбиции и невообичаена реторика. Како на овие избори ќе се настави? Стандардни, имаме латерални решенија во многу сегменти. Ќе настапиме со една иновативна локална развојна платформа. Ние имавме еден добар тест во Штип за кандидатурата за градоначалник таму и таму покажавме мало изненадување, но ќе се ја задржиме, нели, оваа иновативна методологија. Нормално сега веќе локалните избори бараат локални решенија. Значи бараат решенија кои што навистина би го подобриле животот на обичниот човек, на обичниот граѓанин. Да, знаете, покрај тоа што инфраструктурата, нели, патиштата, канализацијата, водоводот, одводот, да, сето тоа мора да функционира перфектно. Тука не сме во трета декада на 21 век ние да разговараме за толку ниско ниво на економска инфраструктура, на ниско ниво на развој, на едноставно движење на процесите. Да. Нормално таа треба да се обновува, треба да се освежува, но Охрид има огромен потенцијал. Охрид има потенцијал самиот да генерира бруто домашен производ колку што го генерира целата држава. Јас во минатите периоди и пред изборите лани кажував дека една обична општина во Австралија со 200.000 жители, Кетербјури, Бенкстаун, генерираше некаде околу генерираше 200 милиони жители, некаде генерира околу 50 милиарди бруто домашен производ. Сега, ако не се лажам, ми се чини од прилика беше таа бројка. Неколку општини, Ливерпул, ако сакате општината во Австралија, генерира десетици милиарди бруто домашен производ, значи нова додадена вредност за општеството. Че ние треба да имаме визија, да поставиме висока генерална цел и задача. Ако Охрид го има тој потенцијал, самиот да генерира во милиарди долари бруто домашен производ, дали можете да се замислите или предпоставите како би изгледал Охрид за 4 или за 8 години од денес? Че ние мора да најдеме начин. И има начин како делот на капиталните инвестиции од буџетот на општина Охрид, како да се мултиплицира. Сега ќе ви откријам само сегменти од нашата локална развојна платформа, како да се мултиплицира преку тие општински развојни фондови или фондации, каде што ќе вклучиме и приватни инвестициски фондови, нели не повеќе учеството на општината од 33% еквити. Знаете, тоа е партнерство со приватни инвестициски фондови, каде што вие не сте доминантен во управувањето, ќе држите златна акција за клучни стратегиски ресурси и проекти, но генерално тоа веќе ви ја мултиплицира основата на потенцијалниот економски раст и развој само на Охрид. Ако понатаму со јавно меѓународно тендерирање вие отворите нова група на приватни инвестициски фондови, тоа се мултиплицира. За 4 години навистина може да се развижи во економска смисла локалната управа овде во Охрид. Или во било која општина во Македонија. Немате град во Македонија каде што ако малку со политичка волја и со знаење, ум и разум погледнете на тоа што ви е дадено како благодат од Бога и тоа да го ставите да биде додадена вредност за нацијата и за државата, нема место во Македонија каде вие не можете да го покренете економскиот циклус, да отворите перспектива не само за нови вработувања, но и за квалитет на животот. Кога веќе сме кај Охрид, Ристовски, да ве прашам, знаете околу зачувувањето на статусот на УНЕСКО, знаете дека изминатиот период се установаа шанкови на две локации, кај Лагадин, кај Горица Трета. Што мислите, се покажува ли вистинска заложба за да се сочува статусот на УНЕСКО? Мислам дека станува збор за класична фата моргана. Политиките на владата на Социјалдемократскиот сојуз, а јас можам слободно да речам и режимското ДПН во изминатиот период, беа, благо речено, ќе
ќе ми простат гледачите, ќе употребам еден збор, перверзија политика. Се додека не ја турнете дивоградбата качинорот во Скопје, во Охрид, ми се чини дека се е фата моргана. Се додека не почнат во Струга да издаваат фискални сметки во рестораните и кафетериите, или во Тетово, или во Чаир, или на Пластичарска улица во Скопје, станува збор за фата моргана. Значи, вие со неиздавање на фискални сметки автоматски прелевате 18% кај одредена категорија на измамници. Од тука, нито една влада не успеа да воспостави ред и поредок на целата територија на Македонија. Тоа што ви кажуват дека и Социјалдемократскиот сојуз и ДПН седат во скутот на албанскиот политички блок партии. Дали е тоа ДУИ или Ахмети, дали е тоа Алијанса или Алтернатива, сеедно и Социјалдемократскиот сојуз за да формира влада, мора да коленичи пред некоја од овие албански партии. Истото важи и за ДПНЕ. Истото важи дека и тие зависат да формираат влада со било кој. Така што, во овие 20 години после Охридскиот рамковен договор, ние дозволивме македонскиот национален стратегиски интерес да зависи од седењето во скутот на две политички партии на албанскиот политички блок. И тоа е трагедија во системот. Македонскиот народ мора да ги измести овие две црно-бели политички партии кои го играат тангото со ѓаволот. Тоа значи дека ова фата моргана политика на перверзија во однос на македонскиот народ и во однос на албанската етничка заедница мора да ја изместиме на начин што меѓу овие две ќе внесеме тампон, нова политичка партија со визија која што покажува храброст на јавна цена, дека знае и умее како да го врати политичкиот суверенитет на секоја педа од територијата на Македонија. На умен начин. Има начин како тоа да се направи. Сега да не откривам. Ние во локалната развојна платформа ќе предвидиме како ќе влеземе во наредната фаза на фискална децентрализација, како ќе се врзе реформата на ДДВ-то и така натаму со процесите во локалната управа. Науката и теоријата се отидени напред. Имате светска емпирија и практика и ние компаративна анализа ќе направиме за време на изборите да видите како може една општина од 200.000 жители да произведува бруто домашен производ во милиарди, нова додадена вредност во милиарди. Тоа може да се направи. Знаете, во една таква ситуација кога имате висока генерална цел, овие локални проблеми ќе ви изгледаат многу едноставни за решавање. Значи, илузија е во трета декада на 21 век, ќе се повторам, вие да размислувате дали имате дупки на патиштата или немате дупки на патиштата. Патиштата треба да бидат мазни. И не смеа да се расипуваат на 3 до 5 години, да се подкраднува од сантиметража на асфалтот или во ширината на трасата и така натаму. Значи, корупцијата мора да се измести, а ако изместиме, ова што 30 години ја хранело корупцијата. Имавме едно прашање околу корупцијата неодамна во Охрид. Високи владини функционери заедно со евроамбасадорите подпишаа патока за борба против корупцијата. Декларативно се заложија дека ќе се борат. Што мислите вие? 30 години Македонија рапидно расте во степенот на корупција. За 30 години го достигнаме, ми се чини, 111-тото место во светот, што е изразито високо, веќе сме со нивото на многу афрички држави. Тоа значи дека сите досегашни влади се високо корумпирани. Сега материјален доказ за тоа, земете го Global Financial Integrity, јас минатата година често пати го употребував нивниот аргумент, тие годишно прават анализа. Имаат скап софтвер, ги земаат податоците од официјалните податоци од буџетот на Македонија, од службен весник објавени, официјалните податоци од буџетите на општини објавени во службени гласници, официјални податоци од Царинска управа, официјални податоци од Државен завод за статистика, исто така објавени, пошто извештаи даваат и во собрание, и вие ќе видите тие сите елементи ги ставаат во тој софтвер и покажуваат дека, внимавајте, од легалните сметки на државата испаруваат во несакан правец или непознат правец некаде околу 500 милиони долари годишно. Сивата економија, според проценките на сите угледни економисти во Македонија, се движи исто така некаде околу 400 до 500 милиони долари годишно. И од тока имате 1 милиарда годишно испарува од економскиот систем во Македонија. Нашите луѓе работат, се мачат, со мака заработуваат, затоа им се платите ниски, затоа што некој милиарда долари ги краде
во текот на една година. За 30 години 30 милиарди. Јас лани направив една анализа по економетриски модел ПРОС дека доколку тие беа бризгани во економскиот систем за развој на мали и средни бизниси, пошто тие се доминанти, покриваат 80% од сите вработувања, повеќе од 2/3 од бруто домашниот производ, ново додадена вредност, креираат малите и средни предпријатија, таму е творечката енергија на нацијата. Тоа значи дека просечната нето заработувачка во Македонија ќе беше 1700 евра по глава на жител. Не мораа младите да се иселуваат надвор, да земаат бугарски пасоши под економски притисок и така натаму и така натаму. Значи, ситуацијата е лоша. Едноставно, високото ниво на корупција е во суштина рак рана на општеството и тоа ја легнува на смртна постела економијата во било која нација и држава. Така. А немате ни на повидок морални столбови и политички гарнитури кај овие две црно-бели погумни политички партии, на кои што можете да положите довербата и да речете да, еве, конечно дојде морален човек, морално раководство, морално лидерство, кое што вредноста, доблестоста и интегритетот ќе изнесе на јавна сцена. Морате да ја барате вредноста, доблеста и интегритетот надвор од овој црно-бел свет во Македонија. Интегра претендира да го заземе тој простор на тампонот помеѓу овие две партии. Знаете, може да ги раздвоиме од наркоманската зависност од албанскиот политички фактор во Македонија и СДС и ДПНЕ се наркомански зависи за формирање влада од албанскиот политички блок партии на начин ако внесеме трет политички субјект со доволно сила за да може да ги направиме наркомански зависни од македонскиот национален стратегиски интерес и Социјалдемократскиот сојуз и ДПНЕ, кои што не би можеле да формираат влада со сите албански партии од албанскиот политички блок здружено. Значи, до тој степен мора да развиваме модел во кој што нацијата ќе мора да одлучи прво со масовна излезност, да дојдеме до нова политичка карта во која што, да речеме, ако интегра би била тој тампон помеѓу овие две партии, ќе ги направиме наркомански зависни од македонскиот национален стратегиски интерес и тогаш екстремизмите не само на албанците ќе слегнат многу ниско, туку и екстремизмите на официјална Софија и Атина исто така ќе слегнат многу ниско, затоа што во Македонија ќе доминира и ќе се експресира македонскиот национален стратегиски интерес, чиј што гарант ќе биде интегра, која што во програмската платформа го имаме уште од старт, уште од самото основање и еве газиме цврсто, стаменито 2 години и 2-3 месеци на политичката сцена, да едноставно се наметнеме на политичката сцена како гарант, како бедем на македонскиот национален стратегиски интерес. Малку да подискутираме околу пандемијата. Што мислите, како власта успеа да се справи со пандемијата? Таа стивнува во моментот и имаме процес на вакцинација, но често слушаме критики дека не се набавени доволно вакцини, па голем дел од нашите граѓани се уште патуваат до Србија на вакцинација. Тоа е една болна тема и тоа е тема која што е сериозна енигма и во светски рамки живи се дискусиите во однос на тоа за што всушност станува збор. За жал во Македонија медиумскиот простор е затворен за тој тип на дискусии. Во светски рамки се полемизира сериозно дали станува збор за природен вирус или станува збор за вештачки предизвикан вирус. И тие дебати се актуелни и се живи, вклучена е целата научна, медицинска, било каква професорска елита, фела и така натаму, и едноставно трагаат по извориштата, но и покренуваат многу светски доверливи организации да истражуваат и да испитуваат што всушност се случило во лабораторијата во Вухан во Кина. Не се знае точно, никој не може да тврди 100% сигурно за што станува збор. Од тука, ако резултат на нешто што е енигма и несигурност вие влегувате во процес на вакцинација, исто така вакцината нормално сите знаеме дека е во експериментална фаза, ја нема поминато фазата на експеримент кај животните, него директно се експериментира на човекот. Енигмата е исто така сериозно голема, дали последиците ќе бидат вакви или онакви, дали има последици, нема последици и така натаму. Значи, тука треба да бидеме многу внимателни, не само како влада и како држава, но и како население. Сега, ова не значи дека ние сме против вакцинацијата, не, но треба да има населението доволно информации и валидна здрава материјална аргументација за да си донесе одлука што ќе бризне во своето тело. И тоа мора да го направи на основа на слободно изразена волја.
Се уште едно подпрашање поврзано со пандемијата. Доби ли бизнис секторот доволно помош кога знаеме дека се соочија со огромен пад на приходите, затворени фирми, нели имавме заклучувања, полициски час, забрани за движење. Што мислите? Доби ли доволно поддршка бизнис секторот? Штом имате детериорирачки, назадувачки состојби во економијата, штом имате сериозно високо ниво на поплаки од бизнис секторот, особено од малите и средни бизниси, што им имате високо ниво на отпуштање, особено од трудоинтензивните гранки, че бројот на невработени во Заводот за вработување расте. Штом нивото на солвентност е паднато во економијата, тоа значи дека веројатно или кризата била сериозно остра, но и постои неумешност, неснаоѓање и незнаење како вие да се фатите во костет со кризата. 6 владини пакети, економски владини пакети за помош. Сметате ли дека беше доволно? Ми се чини дека во вакви ситуации на криза државата мора да го намали јаремот врз бизнисите. Наместо да најавува покачување на даноците, пренеска споменавме, нели, еколошка такса, не знам, еколошки данок, пораст на ДДВ и така натаму. Вие ако сакате дупката во буџетот како резултат на високото ниво на задолжување во изминатиот период за несуштински трошоци, во огромен дел, значи владата не изврши рационализација на буџетското трошење. Вие имате во екот на криза набавка на патнички возила. Во екот на кризата вие не ги сопревте трошковите за репрезентација, ги намалија само, не сопревте трошкови за, не знам, патувања. Значи, една лепеза на несуштински буџетски трошкови, вие не ја замрзнавте во дадениот период на криза, затоа што можевте со внатрешно преструктурирање на, нели, во структурата на буџетот да изнедрите дел средства наместо да се задолжувате со скапи кредити и да ги инвестирате паметно. Можеби преку намалениот јарем на малите и средни бизниси, преку разните ослободувања, државата требаше да влезе во отворање дури и во услови на криза на нов економски циклус. Значи, ние како либертаријанска идеологија сме поборници на тоа да, знаете, никој од малите и средни бизниси со кои што јас сум разговарал не сака некој да им даде. Сака да ги остават на мира да си работат бизнис, но и државата да создаде услови во кои што тие ќе можат самостојно, нели, да поттикнат својата творечка енергија и да остварат додадена вредност во економијата, во својот бизнис и за себе си, за своето семејство, но и за општеството во целина. Значи, ние одиме по принцип на растеретување на стопанството, на растеретување на малите и средни бизниси. Јас тврдам дека во услови на криза државата мора да го намали данокот наместо да го покачува. Треба да ги сопре овие нови измислици, еколошки такси, еколошки данок и така натаму, па не знам, ќе правеле еколошка агенда претходно, па потоа ќе си ги качат даноците за да изфинансира таа еколошка агенда и да прелеат пари кај субјектите со еколошка агенда, мислам. Тоа е толку прозирно на јавната цена. Се знае за што станува збор, сите знаеме дека во периодот пред нас тоа е начинот како ќе прелеваат средства од буџетот за ДУИ, и за кмети, и за потребите на, нели, нивната сега нова зелена агенда и така натаму. Ја не велам дека можеби таму нема и добри идеи, дека можеби во одреден правец може и таа еколошка агенда да биде спроведена и така натаму, но тоа да ви биде главната аргументација во услови кога стопанството излегува од една сериозна криза, значи е на ивица на провалијата, кога нема солвентно свежи средства, вие одеднаш им најавувате покачување наместо растретување. Че мора да се смени односот во економијата. Значи стопанството мора да се растерети, а самата творечка енергија на малите и средни бизниси нормално ќе создаде нова додадена вредност која ќе биде нови вработувања, нова потрошувачка и нормално од таму ќе се храни и растот на ДДВ-то, на даноците и на останатите потреби на буџетот. Господин Ристовски, привршуваме со нашата емисија. За крај сакам да ве прашам како ќе ја баварате довербата од Охриѓани? Ќе ја бараме довербата на гласачите, не само на Охриѓани, со чесен и искрен пристап во политиката. Значи, ние и понатаму ќе промовираме вредност, доблест и интегритет. Ќе бараме ликови кои што се морални столбови во своите средини, кои што со етиката си излезени во општеството
И исходот во нивниот живот говори дека не биле корумпирани, не биле изложени кон едната или другата политичка гарнитура. Значи, доминантно лидерските тимови на Интегра и во председателството и во Централниот комитет се составени од луѓе кои што никогаш, почнувајќи од мене, никогаш не биле избрани и именувани функционери во државни органи. А сме успешни во своите области во кои ги работиме и едноставно таквите лидерски тимови, таквите кандидати на листи ќе се обидеме да ги изнедриме и да најдеме начин како да ги промовираме во јавноста, но нема скриени политики кај Интегра, имаме чисто образ, немаме опашка, не сме уценети, не сме соработници ни ниту едни служби, тајни, домашни, стратски, вакви, онакви, никој не формирал, автоктон изворен производ сме на македонската политичка сцена, имаме чисти чесен пристап, се бориме прво за нашата лична чест, за честа на Господа и за честа на својот народ. Сакаме да го вратиме националното достојство, националната гордост на македонскиот народ и имаме политичка волја и знаеме и умееме како да создадеме додадена вредност, да го нараснеме бруто домашниот производ, да отвориме перспективи за квалитетен живот, да во даден момент секој, особено во Охрид, на оваа благодат од Бога да рече во даден период од животот, да, јас сум среќен и задоволен од постигнатото во мојот живот. Така. Господин Ристовски, ви благодарам што бевте гостин во студиото на ТВМ телевизија. Ви благодарам и вам, поздрав до вашите гледачи. Сакам да им порачам да се чуваат во ова време, да си ги чуваат семејствата и едноставно главата горе идат подобри времења за Македонија. Така. Почитувани гледачи, вам ви благодариме за вниманието. Се гледаме повторно. Довидување.